Одиме понатаму со утринската тема, се разбира во нашата утринска програма. И после оние информации кои што ги читаме по социјалните мрежи, ги слушаме по медиумите за Хрватска и Србија, каде што се зголема бројот на заболени од голема кашлица, решивме да се информираме, затоа што веројатно многу брзо, ако не и некој изолиран случај, стигнати кај нас, па нели, дали им постои простор за вознемираност кај граѓаните, што всушност значи голема кашлица, се разбира, ке зборуваме и на оваа тема, па малку ке позборуваме и за пушачите, односно зголемениот број на пушачи и за загадениот воздух, онолку колку што ќе имаме време, а кога имаме прекрасни доктори и гости како нашата денешна во нашето студио, секогаш ќе недостасува време, но тука е следна прилика повторно да се видиме. Доктор Анкица Станоеска, специјалист по семејна медицина, ви посакам добро утро и благодарам што одвоивте време за утринската. Добро утро и до вашите гледачи и благодарам на поканата. Веднаш ќе преминам на она информација и она прашање кое што веројатно сите не интересира посебно овој период. Голема кашлица. За што се работи? Так, големата кашлица или пертусис на латински, значи е состојба, односно болест, која што предизвикува бактерија бордетела пертусис. И убаво кажавте, не фати паника, нели, ке речаме и нас докторите, затоа што многу одамна не сме виделе и прегледале пациент со пертузис, односно со народски речено црна или магарешка кашлица, така ја велат пациентите, затоа што за среќа нашето население е редовно вакцинирано, посебно во детската возраст, од вакцината, со вакцината Дитепер, во која што всушност се состои и вакцината за бордетела пертузис, односно за црната кашлица. Токму поради тоа долг период, значи не сме имале пациенти со пертузис, и еве сега одеднаш, нели, се појави, дури ке речам, еден така доста голем број во Хрватска. Меѓутоа, уште пред да се појави во Хрватска, јас ќе речам, бидејќи во мојата амбуланта има голем број на прегледи, имав неколку пациенти кои што навистина има чудна кашлица, ќе речеме, во природа, која што одамна ја немаме видено, во која што дури се губи здив, пациентот се онесвестува, останува без кислород. И тоа дури мене ме наведе да помислам како доктор, нели, па може би се работи за црна кашлица, па дури кај пациентот го гледав вакциналниот календар. Дури земавме бриз, тоа беа неколку изолирани пациенти, намерно направивме и бриз и испитување. За среќа, ќе речам, и покрај симптоматологијата ние не потврдивме со бриз црна кашлица. Меѓутоа, сепак, тие, ќе речам, изолирани случаи остануваат сепак сомнителни, затоа што так, да не ја потврдите не значи дека и ја немало, нели? Само значи дека не е докажана во моментот. Не може да постои во Хрватска и во Србија да не постои кај нас. Значи, во секој случај тука е опасноста. Токму ова е момент малку да апелираме кај мајките кои што се против вакцини, да го сватат значењето на вакцината. Што значи во детска возраст детенце да добие црна кашлица? Дечињата се тие кои што во вакви епидемии на црна кашлица се всушност и најосетливи. Црната кашлица се пренесува многу лесно, затоа што е капљична инфекција, бактериска инфекција. Пациентот има напади на кашлица во кои што, ќе речеме, експлозивно исфрла капки во своето искашлување, со кои што сите околу него практично ќе бидат заразени. Така да таа е доста контагиозна, доста заразна, брзо се шири, меѓутоа е проблем кај малите дечиња, затоа што тие напади на кашлица доведуваат до останување без воздух, до губиток на кислород, до оштетување на мозочето, затоа што всушност детенцето останува без дишење во рок од една минута, две минути, не може да се дојде на себе од тој спазам што се случува во бронхите, и дури е потребно веднаш да биде хоспитализирано како би било на кислород, но и покрај се, доста се чести, нели, ке кажеме, и смртните случаи кај црната кашлица, токму поради овие напади на спазам, каде што останува детенцето без кислород. Меѓутоа, не помалку опасна и за возрастните, затоа што компликациите се бронхопневмонии, кои што можат да бидат смртоносни, помалку, ке речеме, компликации во однос на енцефалити, меѓутоа, сепак, таа е опасна и по живот. Така да, паниката не е
нужна, ке кажеме, меѓутоа сепак проверете ги вашите, проверете ги вашите вакцинални календари, значи кога еднаш ќе се вакцинирате, имате доста солиден имунитет од пертузис, па дури да се заболи, се работи за лесна форма, додека сите оние кои што не се вакцинирани, значи да го искористате во овој период да се вакцинираат, посебно малите деца. А кажете ми како се диагностицира веднаш почнува тоа кашлање? Да. Најдобро е да се земе бриз во првиот стадиум на болеста, кога постојат катарални знаци, бидејќи постои едно течење на нос, една малакса нос, едно гребење во грлото. Тоа е стандард како на секоја настинка. Како и секоја настинка почнува, значи не е нешто драматично, меѓутоа тој секрет кој што се наоѓа во назофарингсот е всушност секрет во кој што се наоѓа бордетела. Така да бриз е златен стандард за докажување на црната кашлица како диагностичка процедура, но секако понатаму настапува вториот стадиум во кој што всушност доминира таа спастична кашлица, која што е многу истощувачка за пациентот, драматична, со губиток на воздух, со несвестување, со повраќања, каде што пациентот не може да се соземе во тие напади на кашлица и секако доколку се работи за потешка форма, треба да биде хоспитализиран. А што се несе до лекувањето? Така. Првенствено дома се лекува или веднаш штом ќе се открие се хоспитализира? Не, не секој пациент треба да биде хоспитализиран, значи доволно е и домашното лекување доколку не се работи за потешка форма на црна кашлица. Лековите кои што се даваат се всушност макролидните антибиотици, такви се азитромицинот, еритромицинот, кларитромицинот, значи тоа се лекови кои што ги има на нашиот пазар и кои што се доста делотворни, значи во однос на бордетелата, така да ефикасно е лекувањето, но за жал кашлицата е долготрајна, кашлицата може да перзистира цел месец и покрај лекувањето, па дури некогаш застанува и во текот на наредните три месеци, што навистина го истоштува пациентот. Како да се избориме генерално во едно прашање, затоа што имам уште минута, како да се избориме со и загадениот воздух, и нели штетното влијание на димот од цигари? Дали е доволно еден викенд да поминеме на планина за да се прочистиме, како што викаме од... Секако дека е доволен викенд на планина, нели за да може да се диши кислород и да се прочистат плуќата, посебно од наше во Скопје, кое што ете, нели, е на листите на најзагадените градови, но за жал... Страшна е бројката на пушачите и додека во еден период дури јас во мојата амбуланта забележав дека имам значителна бројка на млади пациенти кои што се не пушачи. Тоа беше оној период кога беше забрането пушењето во јавни установи, на работа, ке кажам и во кафаните. Меѓутоа, за жал, таа мерка се укина и некако мислам дека е во пораз бројот на пушачите, што навистина е загрижувачки, а од друга страна, еве само јас во мојата амбуланта годинава имаме 5 карциноми на плуќа, што навистина исто така представува загрижувачки. Не може да пушите 30 години и да не очекувате дека нешто ќе се случи со вашите плуќа. Мора да кажеме дека една цигара го блокира трепчестиот епител на плуќниот парехим буквално 3 сати, да не може да се движат тие трепки, да не може да го чистат епителот. Среќа што пушачите спијат, така ќе речеме, па на сабајле нели се оние драматични кашлици, кога плуќата за среќа успеале во ноќта нешто да исчистат. И е страшно што бројот на пушачите навистина се зголемува, треба малку повеќе да се посветиме на пушењето и на штетноста од пушењето, зашто порастот на карциномот на плуќа е навистина драматичен. Да се подсветиме на нашето здравје, нели, посебно овој период, и верувам ќе надминеме и големата кашлица и сите оние проблеми респираторни поврзани и со пушењето и со загадениот воздух. Навистина сакав уште многу теми и прашања да ви поставам, но нели времето е толку, така што ќе се видиме многу наскоро. Верувам да се со цел да ги презентираме и помогнеме на нашите гледачи навремено. Да бидат информирани. Благодарам. Благодарам уште еднаш. Реклами, па потоа 8:30 вестите, па до 11 уште многу содржини, бидете сутринската.